Граѓаните и државјаните на Македонија треба да имаат приоритет во делот на вработувањето, домувањето и социјалната заштита. Македонија нема доволно средства и ресурси за трајно сместување на голем број на мигранти, бегалци и странци. Владата и Министерството за труд и социјала побара преку писмо да се изјасниме за стратегијата за бегалци. По однос на тоа, бараме владата на Заев и министерката Царовска да ја повлечат оваа стратегија. Битола нема ресурси за трајно вдомување на поголем број мигранти и бегалци. Притоа, јавно ја прашуваме владата дали во Битола треба да се градат 5, 10 или 14 згради за мигрантите и бегалци од Сирија, Авганистан, Судан и Сомалија. Бараме владата да ги пренамени средствата во Битола од изградба на згради за мигрантите, за граѓаните на Битола, а посебно за млади брачни двојки, социјално загрозени и семејства без решено стамбено прашање. За нас, граѓаните на Битола се приоритет. Стратегијата бара отварање на места во градинките, надлежност на Министерството за труд и социјална политика. Битола нема доволно место во градинките за дечињата кои се запишуваат со листа на чекање. Од тие причини апелираме, владата првенствено треба да помогне за згрижување на децата од Битола.